Воопшто кондициите цела до сега. Добро, јас навистина не знам кои беа мотивите на струшкиот градоначалник да даде таква изјава, меѓутоа, колку што јас можам да приметам, Охрид воопшто не е привилегирана општина во поглед на инвестирање на средства од страна на Владата на Република Македонија, кога ќе се спореди заедно со Струга. Ниту пак е точно дека Владата на Република Македонија доделила финансиски средства во висина од 3 милиони евра на општина Охрид, додека од општина Струга одзела. Јас со такви информации не располагам, а одговорно тврдам дека општина Охрид нема добиено 3 милиони евра како финансиска помош од Владата на Република Македонија. Кога стартуваат првите летови? Долго време ги најавувате. Значи, во тек е подготовка на тендерот за субвенционирање на летови од Охридскиот аеродром. Се надевам дека во текот на наредната недела веќе ќе биде објавен. И знаете, значи, кои се процедурите, доколку, значи, добиеме зелено светло од антикорупциска комисија, со оглед на тоа што сега веќе влегуваме во еден изборен период, и доколку добиеме зелено светло, во текот на наредната недела ќе биде објавен тендер за субвенционирање на летови. И се надевам дека авиокомпаниите кои што пројавија интерес во изминатиот период од неколку месеци, со кои што разговаравме за воспоставување на редовни авиолинии од Охридскиот аеродром, ќе покажат интерес да се јават на овој оглас и секако најповолниот понудувач ќе почне, според мене, да оперира со ваквите летови веќе од мај или јуни ова.